Почитувани пријатели, добро дојдовте во уште едни гурмански приказни на обичните луѓе. И ова утро заедно со вас сум јас, Оливер Румевски, моите пријатели од нашиот доматин ресторанот Кале на Скопската тврдина Кале, како и вие, водителите во утринската програма журнал на Сител Телевизија. Денеска зборуваме повторно за Скопје. Значи и овој рецепт е поврзан со старото Скопје, со стариот град Скопје. Односно Скопје кое што е познато и препознатливо од половината од завршувањето на 19-тиот век, значи до крајот на 20-тиот век. Во Скопје било познато дека имало многу маала. Тие маала представувале една целина, но луѓето од маалата живееле како во посебни заедници. Најпознато е дека, односно се знае дека воднјанците требало да поминат преку градскиот парк, преку Дебар Маало, односно преку Дебар Маало за да стигнат во градскиот парк. Значи морале да имаат добри односи токму со оние луѓе кои што живееле во Дебар Маало. Оние кои што живееле во Пајко Маало требало исто така да поминат низ Дебар Маало за да стигнат во Влае, да стигнат во Нерези, да стигнат во денешно Ѓорче. Исто така лисичаните морале да поминат низ острво, па преку Пролече, така наречено Пролече, да стигнат во центар, кај што се наоѓале Пајко Маало, односно Дебар Маало и центарот на градот Скопје. Тука главен фактор исто така играле и чаирчани, како едно од најстарите скопски маала. Сите тие живееле во една кохезија, во една фузија, но сепак биле карактеристични за своите заедници. Оттаму ни доаѓа и денешната приказна. Посебно во околината на турската чаршија и во старата, значи турска чаршија во градот Скопје, постоеле многу ресторани, агджилници, така наречени, кои што приготвувале готвени јадења. Едно од тие јадења било и ќофтето во доматен сос. Токму таа традиција на готвење на ќофте во доматен сос во тие агджилници, денеска ќе ни ја прикаже ресторанот Кале и нашиот значи доматин готвач. Се гледаме во кујната. Ајде, војче, да видиме како тоа ќе го приготвиш. Правиме смеса, од смесата правиме плескавица. Добро, спушти ја тука на танјинот. Да. Знам дека имаш мастрав околу да. Тоа, како ставам треба оризот да дојде. Да, и ставаме оривче на... Фактички ја посолуваме со оризот. Да, ја да, со оривче. И го формуваме ќофтето. Одлично, војче, ова... Гледаш, ова е баш она старински шмек. Она што се вели староскопски шмек, имаше многу прекрасни кафеани, да. Агджилници во старо-турско време, да. Да, чаршија и да. Низ градот Скопје, кај што и, се приготвува. И како што ви кажам, научи по тие стари мајстори. Так, так. Океј, ајде да видиме сега како ќе го валкаме тоа. И после земаме во, го валкаме во чошки за леп или презла. Или презла поново, да. Одлично. Лично. Може повеќе пати. И така ќофте. И ќофтето така е припремено, готово. Одложи го. Ајде да направиме уште едно ќофте. Можеш тука на истото место, значи. Добро, истото вака. Ете така. Правиме тука. Ти тоа многу вешто го правиш, мене ми се допаѓа. Се гледа дека имаш. Не, ми там овие доста време сум ги работел и за тоа нема проблеми, мислам. Одлично. Е, така истото. Го повторуваме. Презлата му ја дава она коричка што треба да ја добија. Коричка, да, и после во длабока маснотија ги пршиме. Така, тоа ќе го видиме на екран. А пешто го припремаме. Така, одлично. Томатниот сос. Значи, сега следната фаза ни е да го подготвиме доматниот сос, да. Потоа ги пржиме и на крај добиваме... Смеса добиваме... Значи, го добиваме главното јарење. Главното јарење, да. Тука сме со Војче, значи од другата страна на кујната, на пространата кујна во ресторан Кале. Сега ќе го правиме доматниот сос. Да, так, ајде сега по редослед, значи... Ставивме малку зејтинчи. Ставиме маснотија. Маснотија, така. И земаме брашно. Добро. Убаво да се запржи. Одлично. Па едно 10 до 15 минути да добие румена боја. Убаво да биде брашното да пржено. Така.
го запржуваме. Да. Значи брашненцето ја доби таа златно-жолта боја. Е сега оне лукче што го донесе ти пред малку. Да. Така, ајде да видиме. Ово лукче ставаме од една до две кашики, лажички. Мали кашичина. Супени лажички. Да, супени лажички. Одлично. И тоа се заедно го мешаме. Добро. Значи мирисот ќе се буквално ќе се соедини со брашното да? И ќе го добие оној аромат што би аромат. Се рекол, јак мирис. Следната фаза што е? Значи што додаваме во брашното за да го добиеме? Ево брашното сега доматен сос. Ајде. И сипаме. Ајде, повели. Добро. Правиме густината на ќофтето. Ајде. Да, фактички на сосот. Ќофтето ќе го испржиме подоцна во да. Во ова масло овдека. Ова ни е еден мислам тоа гурман, е гурмански штос. Што го јадели, да. Ви кажав и предходно, во старите времена. Так. Еден гурмански штос. Ни помага шеф Микс. Бидејќи има зеленчук, дури 12 видови зеленчук, а минимално количество на сол. Еве, заедно тука со војче го преместивме. Значи садот, тука сега треба да малку проврие на тивко, проврие, така? Додека провие, ние можеме малку да го посолиме со наша сол, така ли е? Да. Добро, да му додадеме бибер. Бибер. Сега јас те менувам тебе малку. Еве вака. Да, и да му додадеме лист. Малку ловоров лист. Лист. Еве вака да се види, затоа што ни е голем садот. Да. Еве ги ќофтињата, значи сега можеме веќе да пристапиме кон пржење во, врела маснотија. Дали маснотијата ни е врела? Еве. Да. Ајде да видиме сега ќофтињата, затоа што овие ќофтиња се поприлично големи, крупни. Големи. Ајде. Нешто е претежно јаде. Ајде ги чарчорат. Да. За тоа време доматниот сос се готви на тиво коган. Му ставивме ловоров лист, му ставивме шеф микс, му ставивме значи бибер од котани и го посоливме со наша сол. Сега веќе можеш да ги спушташ и... Да, е, веќе сега чофтињата ги спучуваме, гледе, сами се гледате, нека е, има румена боја добиена. Да, да. И можеме да ги спуштиме чофтињата... Да, да дин стават во... Да дин слова. Драги мои, еве на крајот на денешните гурмански приказни за обичните луѓе. Ги поздравувам моите колеги и пријатели во студиото на Сител телевизија, значи на утринската програма Журнал. Јас ке морам на сите малку што се вели да ви направам лиги, пробувајќи го ова ќофте во доматен сос што го приготвивме во кујната на ресторанот Кале. Еден традиционален македонски рецепт. Прекрасно. Еве вака ќе земеме. Опа, малку ми бега. Значи ќе морам да се затоа што прилично обемно го направија тука. Значи ќе морам да го исечам. И сега ќе си земам со лажицата да го вкусам за да извонредно. Се гледаме повторно утре.